Како во целата држава, така и во Кочани се намалува бројот на новозаболени со ковид-19. Во изминатите четири дена се регистрирани тројца новозаразени, пет оздравени и едно починато лице. Според последните информации од директорот на Општа болница со проширена дејност Кочани, доктор Александар Серафимов, во модуларната болница во Кочани се лекуваат пет пациенти. Серафимов додаде дека е во тек и вакцинацијата против ковид-19 на вакциналниот пункт во Кочани, а од почетокот до денес се вакцинирани околу 3000 лица. Поради стабилизирањето на состојбата со ковид-19, од 1 јуни се очекува и целосно укинување на полицискиот час, кој моментално трае од полноќ до 4 часот наутро, а најавено е и укинување на мерката задолжително носење маски на отворено. Од Министерството за здравство најавија и дозвола за организирање на свадби со протоколи. За сите олабавувања на мерките, Комисијата за заразни болести ќе одлучува по 1 јуни.